Сами сте сведоци, феноменалните Журнал, ова вечер направија прекрасна свирка. Инаку Журнал специјално за ова вечер се подготвија со репертоар, односно за манифестацијата Денот кога се роди добриот човек. Одлично, одлично. Во ова време дали ја расипа целата журка? Значи, не би рекол за жал. Настанот беше најавен во реактивираната летна сцена на Домот на културата Ион Мазо Климе, но временските прилики не дадоа и благодарејќи повторно на Домот на културата се префрливме во галеријата, како што и сами можете да видите, односно вашите гледачи, читатели, може да видат дека вечерта е одлична. Пријатна, има рокери? Има. Можам да кажам дека ова е осма по ред манифестација. Во паркот беше малку во поинаков амбиент, тука е поинаков. Да, поинаков амбиент. Да ти кажам право, не знам зошто се решивме да ја правиме во Домот на културата, односно на летната сцена. Трајче Цветков ми рече, во паркот би било поубава атмосферата. Што мислиш? Да, ама ова вечер ако се решивме таму, во 5. Значи сте имале шесто чуло. Необјасниво. Ете да го кажеме тоа дека е дел од нашето размислување за човекот кој му е посветена ова вечер, на Дејан Костов Лиса, еден од последните урбани градски легенди, соработник на најдобрите кавадаречки уметници од сите фели, музика, литература, уметност, ликовна. Дете од поубавата приказна на град Кавадарци. Ќе одите понатаму со оваа манифестација? Одиме. Значи, оваа година е осма. Ние имаме, како да го кажам, мала гордост, што по осми пат ја правиме и ја посветуваме на нашиот пријател, соработник, соборец. Еден обичен човек. На обичен човек. Буквално на обичен. Тоа е многу, добро кажано. И кога пред два-три дена разговаравме, заклучивме дека надвор од официјалните институции, ова е најдолготрајна манифестација, осми пат. Освен Журнал ова вечер? Освен Журнал, ќе завршиме со Журнал. Имаме таму видео моменти од досегашните активности, не само на настанот Денот кога се роди добриот човек, него и како најава на следните активности на Алт Арт Центар, односно, ако не друго, она што следува, што најмоćно ќе биде во градот, Тиквеш Рок Фест. Живи и здрави! Фала многу, се гледаме во друга прилика. Ви благодарам пред се на вас, што секоја година го следите настанот и што ни укажувате прилика, барем некој надвор од нашиот организациски проект да дознае за тоа. Фала ви многу. За добрите души има секогаш место и време. Ви благодарам.